Само што ја завршивме нашата средба со господинот Мордиу, главен советник за надворешна политика на претседателот на Европскиот совет Шарлз Мишел. Продолжуваме на работна средба со европратеникот Сагартс, кој што е еден од известувачите за Македонија во Европскиот парламент. Во текот на утрешниот ден имаме повеќе средби, претседателот на Европската народна партија, господинот Вебер, потпретседателот на Европската народна партија, кој што истовремено и претседава со Комисијата за надворешна политика во Европскиот парламент, Девид Мекалистер, и ред други соговорници од европските институции, од Европскиот парламент. Примарна цел е да ги потврдиме позициите на ВМРО-ДПМНЕ, кои што се насочени кон заштита на македонските национални интереси и гледањето на евроинтеграцискиот пат низ таа призма. Неприфаќањето на уставни промени под овие околности и под бугарски диктат и нашата оценка дека е потребно македонскиот евроинтегратски пат да се гледа низ призмата на реалните европски критериуми.